Во изминатите недели, заедно со нашиот тим од Движење Знам за наша Македонија, ги посетивме сите делови на општина Куманово. Ја посетивме секоја улица од градот, приградските населби и села, тропнавме на секој праг. Се сретнавме со граѓаните, разговаравме со нив, ги слушавме нивните проблеми, предлози и идеи. Со задоволство може да кажам дека Куманово и кумановци ја прифаќаат нашата програма, го препознаваат нашиот досегашен труд, нашите дела и нашата визија за Куманово. Она што најсилно го почувствувавме на терен е љубовта кон градот и желбата за континуитет што носи реални резултати, а не празни ветувања. Оваа кампања ја водевме чесно, транспарентно и достоинствено, со проекти, со визија и со дела кои зборуваат наместо нас. Она што го имаме сработено досега е нашиот најголем капитал и показател дека ние исполнуваме. Не ветуваме невозможни работи, туку конкретни решенија кои веќе се реализираат и се подготвени да почнат. Со овие проекти продолжуваме да работиме на нов урбан лик на Куманово, со нови улици и булевари, нови плоштади, повеќе паркинг места со повеќе зелени површини, паркови, дрвореди и зелени појаси, со нови сообраќајни решенија, со развиена патна, водоводна, канализациона и гасоводна инфраструктура. Град со нови инвестиции, нови отворени работни места и подобра перспектива за младите. Веруваме во континуитет, стабилност и вистински развој. Куманово има потенцијал, има луѓе со идеи, со енергија и со желба да напредуваат. Нашата цел е единствена, да го задржиме тој напредок, да ја поддржиме изградбата на современ, зелен и уреден град, каде што секој човек ќе има достоинствен живот. Куманово продолжува да се менува. Почитувани кумановци, ве поканувам на завршниот митинг на Движење Знам за наша Македонија во Куманово, денеска, петок, 17 октомври 2025 година, во Центарот за култура Трајко Прокопиев со почеток во 18 часот. А во недела ве поканувам масовно да излезете на гласачките места. Поддржете не, затоа што зад нас стои визија, систем и тим што работи за вас, граѓаните, не за лични интереси. Поддржете не, затоа што знаеме како, знаеме да ве слушаме и затоа сме дел од вас. Ние сме концепт кој излезе од граѓаните, работи за граѓаните и ќе продолжи да работи единствено за граѓаните. На 19 октомври изберете стабилност, искреност и дела. Гласајте за број 2, Движење Знам за наша Македонија, Куманово.